Здраво. Ајде. Ја ќе почнем вака, бидејќи тестираме цел ден вакви интересни производи за готвење, преполн сум, ама имаме уште две, така да уште малку има место, како што може да видите од претходните видеа, ова само расте и расте и расте. Здраво! Како и во претходните видеа, така и во ова тестираме еден производ од палетата на акција.com.мк. Овој пат тоа е овој три во еден рачен блендер со сецко и маталка. Цената на овој производ е само 1199 денари и доаѓа со една година гаранција. Сега ќе ви покажеме само мал дел од можностите на овој блендер. Прво ќе ви покажеме како ќе направите една многу едноставна и брза кашичка за вашите бебиња. Земате една банана, ставате малку млеко и почнувате со блендирање. Овој блендер има две брзини, нормална и турбо. Почнуваме со нормалната. И преоѓаме на турбо. Како што можете да забележите, за само неколку секунди направивме една фантастична кашичка. Ја ќе го ставам на страна. Тоа е тоа. 20 секунди, исклучително здрав напиток за вашето дете. Откако ја направивме кашичката, сега ќе ви покажам еден многу брз и едноставен сос кој што оди фантастично со тортилја чипс. За тоа ќе ни биде потребен сецкото. Ја тргнам маталката на страна да не ми пречи. Земате две лукчиња, ставате домати, лута пиперка и масло. Го затвараме сецкото, значи, како што можете да забележите, од страна има точно обележани места каде треба да се затвори. Го ставаме моторот, ќе слушнете кликнување, тоа значи дека сецкото е затворено. И прво почнуваме со малку поспоро неколку пати, за да го исецкаме на покрупни парчиња, и потоа преоѓаме на турбо брзината. За помалку од 20 секунди добивте еден одличен сос. Како што можете да забележите, сечилата многу лесно се отстрануваат, лесно се чисти во машина. Толку е едноставно, толку е брзо. Како што кажав, ова се само малку од опциите кои што ги има овој три во еден рачен блендер сецко со маталка. Не заборавајте, 1199 денари, една година гаранција, само на акција.com.мк. Вашиот прв избор.